извршители, власт, банки, која ќе ве остави без тешко стекнатиот стан, имот и пари за фиктивно напумпани камати кои се исфилувани со катастрофални законски решенија. Се до оној момент кога сите недвижни не бидат во рацете на олигарсите, а вие бидете нивни измеќари и живеете под кирија во становите кои некогаш биле ваши. Смрди страшно. Кој ќе преживее, ќе раскажува. Ковидот е мачкина кашлица за ова што се случува. Трансфер на македонското богатство од народот во рацете на 3% богати политичари и олигарси. Стратегија на самоуништување. Етноцид со примеси на геноцид, затоа што зад секој долг има многу срцеви удари, мозочни удари, канцери, психијатрија, смрт, има и тоа секој ден, многу повеќе од црната хроника, ама никој за тоа не зборува, барем досега.